Општинската организација на Црвен крст Кочани во соработка со детската градинка Павлина Велјанова веќе четврта година по ред ја спроведува активноста десеминациски сесии за деца од предучилишна возраст, а истите ќе се реализираат во сите пет клона на градинката, информираат од Кочанскиот Црвен крст. Денеска Општинската организација на Црвен крст Кочани во соработка со детската градинка Павлина Велјанова од Кочани спроведуваме десеминациски сесии за Црвен крст на деца од предучилишна возраст. Оваа активност која ја спроведуваме веќе по четврти пат заедно со детската градинка Павлина Велјанова. Целта на овие работилници е самите дечиња да се запознаат со емблемот и со самата организација на Црвениот крст, а воедно и да развијат чувства за емпатија, солидарност и помош за другите. Вакви работилници планирано да се спроведат и во текот на оваа недела, значи во петте клона на детската градинка Павлина Велјанова, исто така, значи, во клоновите на градинката во Чешиново Облешево, во Срновци и како и со дневниот центар за деца Амичи во Кочани. Првата работилница се одржа со децата од клон 1. Сесиите продолжуваат и во текот на утрешниот ден во останатите клона на градинката. Оваа активност во Кочанската градинка се реализира по четврти пат и е успешно прифатена од децата и од самите институции. Соработката на Општинската организација на Црвен крст Кочани ќе продолжи и годинава со реализирање на неколку проектни активности.